Долги листи на чекање во штипските градинки има и годинава. Потреба од градинка имаат најмалку 150 млади родители од Штип, но за сите деца градинките немаат место. Групите во сите возрасти се одамна пополнети, па сега, за да им излезат во пресрет на што е можно повеќе родители, директорите бараат дозвола да го зголемат бројот на дечиња. Имаме листи на чекање и дека ние гледаме на секој родител да му помогнеме, односно да го удоволиме неговото барање. Од таа причина, ние таа бројка ја зголемуваме максимум до пет дечиња, за да може таа празнина која што ќе се појави, да може да ја пополниме. Сепак, колку зголемувањето на бројот на дечиња во групите ќе влијае на квалитетот на нивното згрижување? Сепак внимаваме на квалитетот на чување на децата внатре во групата и на целата одговорност која што ние како институција сносиме према родителите. Градинките добија одобрение од штипските советници да ги зголемат листите, но под еден услов. Зголемувањето на законски определениот број на деца во групи да не се врши во оние групи каде што има деца со посебни потреби. Состојбата со листи на чекање во градинките е присутна во сите општини од регионот, а во моментов најмалку 300 дечиња не можат да бидат згрижени во овие предучилишни установи поради недостиг на простор и кадар. Исклучок годинава е Зрновци, каде се изгради нова градинка која ќе згрижи околу 50 дечиња, што значи дека за исто толку дечиња ќе се отвори простор и во кочанските градинки, каде тие досега беа носени.